Со Кате на лице место ја продолжуваме нашата прошетка во Берово. Во продолжение, Кате ќе не запознае со Звонко Скендерски, кој што е нејзин гостин. Тој е водич во следната нејзинна приказна, а ова која што ќе го видите е само еден мал дел од она природно богатство која што може да го сретнете во Берово. Уживајте! Била приказната за Берово докрај целосна, ако не позборуваме и на темата културен туризам. Затоа сме тука, на чаршијата по Беровски, така е, да. Заедно со Звонко Скендерски, вие сте директор на Домот на културата. На културата Димитар Беровски од Беров. Ете, супер, да. Може ли да ни кажете што е она што треба да го видиме и вкусиме сите како културно наследство на Берово? Па јас како културен работник најпрво би започнал со историско-етнолошкиот музеј. Значи, историско-етнолошкиот музеј во Берово е сместен во нова зграда која е 7-8 години како е направена и го фаѓа периодот, значи зборуваме за историја од разловечкото и македонско-крстенското востание. Нормално дека овие две востанија ќе бидат поставени овде во нашиот музеј, бидејќи овие две востанија се кренати во близината на Берово, во село Разловци 1876 година и во Кресна, кој денеска се наоѓа во Пиринскиот дел на Македонија во 1878 година. И токму овие две поставки има многу фотографии, многу предмети, многу слики, многу дела кои зборуваат за овие две востанија, значи од фотографии од Димитар Попѓоргиев Беровски како водач на разловечкото востание, Дедилјо Малешевски учесници во двете востанија и сето тоа може, значи туристите што ќе доаѓаат во Берово да го посетат музеот и да се запознаат со дел од историјата на македонскиот народ. Во музеот, освен историска поставка, е сместена и етнолошка поставка, што значи има дел од традицијата и минатото на малешевскиот народ. Значи, ние немаме иднина ако немаме минато, ако немаме историја, ако немаме традиција. Токму тоа е поставено во етнолошкиот дел на музеот. Значи има, еве, прво ќе почнам од еден занает кој уште го има во Берово, тоа е ковачилница, занает кој е во изумирање, меѓутоа е сместен, може да го видиме, се уште го има овде во Берово. Еве, кога сум ка занаети, да кажам дека има многу занаети во Берово кои уште ги имаме, уште не можеме Берово и Малешевијата се замисли без кајачкиот занает, без занаетот за изработка на буриња, без шивачкиот занает и многу слични занает, калеџискиот занает, сега да можам сите да седам, бидејќи има многу занаети кои се сите таму кај има дел опфатено помалце во етнолошкиот дел на музеот. Во 30-тите години на минатиот век во Берово имало регистрирано 109 занаети. 109 занаети, значи занаети, не занечи. Занаети, занаети, а занечи по два да биле на занает многу е, многу е. Да. И значи тоа е вака накратко кажано за самиот историско етнолошки музеј, значи сето тоа што е таму сместено има еве кога сме веќе кај тоа, ќе кажеме и дел од музичката дејност. Значи имаме два многу стари тапани кои се повеќе од 100 години и две зурли кои во Берово допред, еве, да не претерувам, допред 20-30 години не можело да замисли во Берово свадба ако не свириле тапаните и зурлите. Така. Е, толку ми имаме два од нив таму стари. Кога сте како директор сега пак на Домот на културата? Да. Тука се фолклорните друштва, тука се сите оние работи кои што значат убава музика, тука се сите оние сударни инструменти кои што нели ги вклопувате во мапата на туристичка понуда. Да, да, се трудиме да ги вклопиме колку што можеме. Значи ние во состав на Домот на културата во сценско-уметничката и фолклорната дејност работи културно-уметничко друштво кое број околу 180 членови. Чудна новистини тоа како што има. Да. Значи тоа се деца од 6 до 18 годишна возраст кои се распоредени во 6 групи во зависност од возраста, меѓутоа секако најекспонирани се првите две групи, значи и со нив
не може да нема манифестација во Берово а да не учествуваме. Морам овде да спомнам и оркестарот Беровски тамбураши или староградскиот оркестар кој успеваме да го вклопиме во сите туристички атракции кои им доаѓаат во Берово, дали во хотел манастир или било каде, ние сме поканети или сами идеме така да некако сакаме туристите да понудиме поразна програма да им биде интересно кога пристигаат. Интересно ли им е? Да, па интересно им е што и втор пат кога дојдат и што не бараат. Инаку да кажам дека во Берово културно-уметничкото друштво и оркестарот Беровски тамбураши имаме многу манифестации, меѓутоа јас ќе спомнам 3-4 кои се најбитни. Еве вака ние учествуваме на фестивалот Ратевски бамбурци, тоа е фестивал во село Ратево, се одржува на ние во Берово го викаме Јованде, значи на Свети Јован, да. На Свети Јован една манифестација. Правиме голем Великденски концерт токму овде како што сега се наоѓаме, значи да на плоштадот, тоа е на првиот ден на Великден каде сите деца, сите кои работат во состав на Домот на културата, Друштво културно уметничкото друштво и Староградскиот оркестар, имаме една програма од едно 90 минути. Овде сигурно да не претерам, ако околу 1000 луѓе собираме, само да се погоди времето, оваа година беше добро времето. Значи имаме манифестација, значи не само во Берово, ќе спомна сека и во село Владимирово, значи Линденски Владимирски средби, каде и таму учествуваме со културно уметничкото друштво и со староградскиот оркестар. 28 август е ден на општина Берово, Света Богородица, тогаш правиме етно плоштад фестивал овде во Берово, а паралелно со тоа ние од Домот на културата организираме малешески фолклорни средби манифестација каде имаме многу гости од Србија, од Бугарија, сега кога помина короната се надеваме да вика. Да, пак ќе го имаме тоа и нормално има уште друг манифестација, меѓутоа ќе завршам со новогодишниот концерт кој го одржаме, кој е круна на цела година што е работена. Тоа е отприлика за сценско-уметничката дејност. Е, сега, и за крај или пред крајот на овој разговор морам да ве прашам. Свети Архангел Михаил, голема е веројатноста дека не треба да се заобиколи тоа нешто ако сте во Берово. Па да, ако веќе го спомнавме музеот, не може да не го спомнеме манастирот Свети Архангел Михаил. Значи, една од најстарите цркви во Берово, изградена 1818 година. Интересна приказна, јас нема да ја ширам, само ќе кажам дека манастирот изграден за 40 дена. За 40 дена, не дека сакале така беровчани, меѓутоа морале да го изградат по желба на валијата, на турскиот валија, да, успеале го изградиле, а наредните 30 години, целиот манастирски комплекс, сите келии таму биле направени, биле изградени, така да, како сега што изгледа манастирот, од 1848 година, токму ја зачувал оваа оригиналност, и морам да кажам дека манастирот Свети Архангел Михаил биле организирани првите келејни училишта. Еден од првите учители бил Јоаким Крчевски и Димитар Беровски, кога се враќа од неговото школување во Одеса и во Белград. Мислам дека тоа не го знаат, многумина. Па може би и не го знаат, ние се трудиме колку што можеме кога доаѓаат да го објасним, или еве сега како вие што сте дојди, ви благодарам што дојдовте, и ние се трудиме Берово колку што можеме повеќе да го промовираме, да објасниме што е најдобро да се посети музеот, културата во Берово што ја шириме, еве и манастирот Свети Архангел Михаил, и отприлика тоа е тоа, тоа би било тоа. Убаво е да се живее во Берово пред крај на овој разговор? Па убаво е, убаво е. Јас сум овде во Берово, овде ка живеам, овде ка е мојата фамилија, затоа еве препорачувам. Бујрум во Берово. Бујрум во Берово, повелете и посетете, нема лошо да си поминете. Ви благодарам за овој разговор и така е, убаво ни кажа господинот Звонко, дека убаво ќе си поминете во Берово, а ние ќе ви направиме една прошетка со камера за сите оние нешта кои што ги споминавме во овој разговор.